Дали СДСМ управува или го контролира Министерството за внатрешни работи? Која е платформата на новиот министер за внатрешни? Има ли резултати од пржинската противтежа во власта? Како петмина функционери ќе бидат гаранти за кредибилни избори? Добро вечер. Ова е само најава и дел од прашањата за мојот вечерашен гостин, а тоа е новиот министер за внатрешни работи. Се извинувам поради овие. А новиот министер за внатрешни работи, господинот Оливер Спасовски. Добро вечер и добре дојдовте во Топ тема. Добро вечер, благодарам на поканата. Имаме дузи на прашања, дел се од стручното работење на новата функција, дел политички. Јас би почнал со она што е најактуелно, а тоа е бегалската криза. Има деновиве извешно затишје на границата, меѓутоа кои се проценките како понатаму ќе се одвива ситуацијата. Видите, бегалската криза е секако еден од сериозни предизвици, не само за Република Македонија, туку и воопшто за регионот и за Европа. Бегалската криза не е прашање кое што ќе може Република Македонија да го реши самостојно, таа мора да го решава заеднички со Европската Унија, со безрезервна подршка, со подршка и координација со земјите од регионот, за да можеме да навистина се справиме со бројот на мигранти кои што влегуваат во Република Македонија и продолжуваат под западно-балканската рута. Денови има намален интензитет во однос на бегалците, заради тоа што неповолните временски прилики не овозможуваат поголем број на бегалци да пристигнат на границата меѓу Македонија и Грција. Можно е ова ситуација се развива од час во час, од ден во ден понатаму. Секако дека еден од проблемите клучен во овој период е тоа што Хрватска, Словенија и така натаму економските мигранти не ги прифаќаат, освен бегалците од военозафатените на сила и во Македонија. Освен военозафатените подрачја и врз основа на тоа што се случува во целиот регион и ние следствено на регионот не можеме да ги прифатиме економските мигранти кои што влегуваат од страната на Грција, тие се наоѓаат на територија на Грција во бегалскиот камп во Грција. Оно што клучно се смета за Македонија со работката со Грција, дали е се успеа во намерите да се зголеми со работката на ниво на Министерство за внатрешни работи, бидејќи последните оценки од шефот на дипломатијата дадени во саботата беа дека со работката функционира, но на ниво на полициски станици Поликастро Гевгелија. Таа соработка нормално треба да добие повисоко ниво и да се продлабочува. Ние веќе направивме контакти со министерот за внатрешни работи на Грција, разговаравме околу проблемите, заеднички се согласиме дека овој проблем мораме во координација да го решаваме, инаку полициските служби на ниво на граничната полиција, на ниво на директоратот на полицијата и кај нас и во Грција се во постојана комуникација. Меѓутоа, таа комуникација треба да биде и зачестена, и подобрена, и во поголем обем се со цел да можеме да одговориме на овие предизвици кои што представуваат проблеми за Грција и за Република Македонија. Останува ли одлуката за зголемена безбедносна будност на службите во земјава и околу виталните објекти? И до кога? Таа одлука е на сила, заради тоа што посебно нападите во Париз која се случија, чисто превентивно, да можеме да виталните објекти во Република Македонија, организацијата на станите поголеми и така натаму, да бидат позначително зголемен обем на безбедност, се со цел да превенираме одредени состојби кои што евентуално би може да не се случат. Меѓутоа, граѓаните треба да бидат спокојни во овој момент, бидејќи навистина нивото на будност е од превентивен карактер. Оно што е специфично за Македонија е дека имаме околу 10 или над 10 смртни случаи веќе на луѓе кои што заминале на страната на боиштата на ИСИЛ. Еден од последните случаи е токму од девојка од Куманово, каде што доаѓате и вие. Кои се проценките од овој аспект, бидејќи
се соочуваме со уште една специфична ситуација за која што досега не добивме конкретен одговор од МВР, а тоа е ситуација во која што институцијата со која што сега раководите неколкупати беше официјално прозвана од страна на лидерот на исламската верска заедница, кој што отворено рече дека не контролира одредени џамии во Македонија, што се поврзува со дека се тие потенцијално место за ширење на тој радикален исламизм. Нормално дека еден од ризиците, предизвиците, токму рекрутирањето на борци на ИСИЛ во Сирија од страна на Македонија, односно од поединци, групи и така натаму во Република Македонија. Има одредена бројка на борци кои што се на боиштата. Неколку од нив го загубија животот таму. Има борци кои што се вратени овде и така натаму, кои што представуваат потенцијална, нели, опасност во смисла на регрутирање на нови борци и кадри така натаму кои што би заминале на боиштата. Министерството за внатрешни работи, знаете дека превзема една акција која што беше спроведена, тоа акцијата Ќелија, токму за да се сузбие овој начин на постапувањето и на регрутирањето на борци за ИСИЛ од Република Македонија. Неколку пати тоа го знаеме од медиумите дека е побарана или поддршка и помош од страна на Министерството за внатрешни работи во минатото од исламската верска заедница. Сега исто така имавме контакти, побарање на рејсот на исламската верска заедница во Република Македонија. Да, во смисла на зголемување на безбедноста околу објектите на исламската верска заедница и околу него лично и така натаму. Излеговме во пресред врз основа на барањето и проценките дека треба да биде зголемена безбедност. Ние стоиме на ставот и сега ќе видиме и сме отворени во делот на таа соработка. Рејсот, која што... се извинувам, рејсот, односно господин Сулеймани, се чувствува небезбеден или проценува дека има опасност за одредени џами? Ова е нов детал. Не, за генерално, значи, за исламската верска заедница, во делот на тоа дека е можно да биде цел на некакви закани, заради тоа е побарана таква помош од Министерството за внатрешни работи, беше удоволен. Две средби, и тука сакам да го заокружиме овој дел, две средби околу мигрантската криза на регионално и на ниво на ЕУ беа одржани во изминативе две недели, откако сте на чело на МВР, не отидовте на ниту една. Зошто? Имаше две средби. Едната во Словенија беше министерска средба и една средба која што се одржа во Софија. Тоа беа средби кои што беа закажани непосредно многу брзо после моето доаѓање и затоа дополнителниот заменик министер го пратив да биде присутен на овие две средби. Не се чувствувавте неспремен, како што коментира дел од медиумот? Апсолутно не е заради тоа, туку заради тоа што беше непосредно после моето доаѓање средби кои што беа договорени однапред и не гледам причина зошто да не отиде дополнителниот заменик министер или заменикот министер со дел од структурите во Министерството за внатрешни работи, се со цел да успешно се представиме и соработуваме на овие средби. Две недели денеска, точно како стапнавте во МВР на новата функција, се екипиравте? Да. Го оформивме или при краја веќе оформувањето на кабинетот, на соработниците внатре од Министерството за внатрешни работи врз основа на позитивните законски прописи и ќе можеме да започнеме со една поголема активност и работа внатре во министерството. Кои ви се новите советници, од каде доаѓаат, од внатре, експерти или? Има советници, најголемиот дел доаѓаат од внатре, од Министерството за внатрешни работи, луѓе кои што работеле, кои што целиот свој живот го посветиле на Министерството за внатрешни работи. Имаме советници од надвор кои што се дојдени како кабинетски службеници од институциите или каде што работеле од други институции, така да овој процес очекувам да заврши за ден-два комплетно, за да можеме да го комплетираме 100% кабинетот на министерот. Ке ги промовирате или? Кога ќе го комплетираме, комплетно, нормално дека ќе бидат представени и на јавноста и на медиумите, заради тоа што не е тајна кои се луѓето во кабинетот на министерот.
Една од тезите која што ја поставив и во најавата за оваа емисија е владе и управували СДСМ, односно во случајов вие лично со МВР или го контролирате, бидејќи кога ги преземавте функциите и вашиот лидер и вие рековте дека вашата цел е не да ја делите власта и да владеете со ВМРО-ДПМН, туку да ги контролирате институциите. Меѓутоа, вие сте начело на еден ресор со кој што ако не владеете, тоест ако не го управувате, тогаш имаме голем проблем. Апсолутно. Значи, ние не само на превземањето на функциите и изборот во собранието, туку и предходно пред во текот на разговорите рековме која е целта на Социјалдемократскиот сојуз, не да заеднички делиме власт и владееме со ВМРО-ДПМН, туку заеднички да ја споделиме одговорноста, да контролираме што е тоа што се случува, како детектирани слабости, злоупотреби кои што биле во минатото, и затоа настапивме со такви барања за овие два ресори кои што ќе ги водат кадри на Социјалдемократскиот сојуз и три дополнителни заменички места во секторот за, односно во Министерството за финансии, Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство и во Министерството за информатичко општество и администрација. Меѓутоа, нормално е дека во Министерството за внатрешни работи, во Министерството за труд и социјална политика, министрите имаат надлежности кои што произлегуваат од позитивните законски прописи, од Законот за организација на органите на државната управа, Законот за Министерството за МВР и Законот за полиција, така да сите надлежности кои што произлегуваат од овие позитивни законски прописи во државата ќе бидат надлежности на мене, на Министерот за внатрешни работи и на сите структури внатре во Министерството. Тоа значи дека управуваме со Министерството за внатрешни работи и сме насочени кон одредени приоритети кои што треба да бидат реализирани на наредниот период. Ке ги разговарам и приоритетите. Денеска заменик министерот, дополнителниот заменик министер ви упати сериозни критики дека се уште имате голема недоверба кон институцијата на чија чело сте и дека тоа предизвикува или може да предизвика проблеми во функционирање. Прво, видете да ја кажам, тоа е сериозен проблем ако дополнителниот заменик министер рекол дека јас имам преголема недоверба према институцијата. Ако јас имам преголема недоверба пред институцијата и ако таа недоверба ја имаат и граѓаните на Република Македонија, тоа не е проблем на мене на СДСМ. Тоа е проблем на сите предходни министри кои што носеле одлуки такви какви што ги носеле и создале една таква перцепција да немаме доверба во институциите на системот. Имате вие доверба, што е поразлично? Бевте жесто критичар на МВР предходно, како генерален секретар на партијата. Какво е МВР сега откако влегов? Значи, одвнатре. Сите критики кои што ги искажав во периодот додека бев и пратеник и генерален секретар на партијата и така натаму, тие стојат. Не би се повлекле нито од дед? Оние работи кои што и се случија на Македонија, тука мислам на аферата прислушување и на низа други афери, го урна кредибилитетот на Министерството за внатрешни работи и воопшто довербата. И проектот Вистината за Македонија покажа во што е претворено Министерството за внатрешни работи. Вие се сеќавате на разговорите во кои што се кажуваше дека ВМРО, МВРО, дека едната сала ќе биде за прием на делегација, втората ќе биде партиски штаб на ВМРО-ДПМН, начин како се злоупотребува човечките ресурси, техничките средства и така натаму и така натаму. Навистина сакам оваа институција да се професионализира, да работи професионално. Затоа што има сериозни професионалци во Министерството за внатрешни работи кои што можат да работат, кои што можат да допринесат да се врати довербата и угледот во Министерството за внатрешни работи. Дали МВР беше, кога влеговте и се уште, бидејќи сте само две недели таму,
се уште како што тврдите МВРО, ВМРО или институција устроена според европските стандарди како што тврди вашиот дополнителен заменик министер? Видете, ако е тоа нешто кое што е констатирано не од мене, туку од поранешен министер за внатрешни работи на Република Македонија, дека таа институција е МВРО, ВМРО, и во меѓусебните разговори сами си кажува како го злоупотребувале тој систем. Илузија да се очекува дека за две недели ние ќе можеме комплетно целиот тој систем да го подредиме на такви европски норми и вредности. Меѓутоа, тоа се нашите интенции и тоа се залагањата. Министерството за внатрешни работи мора да го цени пред се професионализмот и законското работење. И затоа и пред да влезам во Министерство за внатрешни работи и кога влегов и во разговор со колегите во МВР, искажувам приоритети дека професионализмот мора да добие на цена внатре и да ја има мојата подршка. И на таков начин, да не создаваме повторно услови за партизација или за создавање на нови штабови на било која од политичките партии. Ако трнеме по тој пат, мислам дека имаме сериозни шанси преку професионализацијата да навистина МВР си остане МВР на РМ. Нели му штети на медиите и концептот за професионализам, самиот концепт на договорот кој што произлезе од Пржино и се преточи во измени на законот за влада, особено делот кој што предвидува дека ако вие повлечете некаков потез на кадровски промени, во таква ситуација дополнителниот заменик министер може да стави лепенка, односно заменик на соодветниот, еве да кажеме, началник кој што вие сте го назначили. Во една таква ситуација и индиректно, сакајки или не, им се дава партиска конотација на тие кадри, дури и да се најпрофесионалните недонесени од надвор, извлечени од структурите кои што со години работат надвор. Видете, целата политичка криза која што настана и по аферите и аферата прислушување и така натаму во Република Македонија, како впрочем и секоја друга криза, на крајот завршува со некаков договор помеѓу политичките субјекти во Република Македонија. Заврши со договорот од Пржино, со договорот од Скопје помеѓу четирите политички партии кои што учествува во разговорите со помош и поддршка на меѓународната заедница кои што беа присутни во целиот изборен процес и оваа договорена состојба, која што беше преточена во законот за измени и дополнување на законот за влада, каде се востановија дополнителните заменици министри, кои што ќе бидат само за овој период, тоа нема да биде решение системско, туку само за периодот до одржувањето на парламентарните избори. Битно е да навистина го реализираме договорот, да се спроведе она што е договорено, да ги запазиме сите рокови и одредбите во законот кои што значат доколку има одредени промени внатре во Министерството за внатрешни работи на било која од позициите. За да имаме меѓусебна контрола, рековме дека ќе има заменик кој што ќе го предложи дополнителниот заменик министер. Јас апелирам да, ако правиме промени, треба да правиме за да бидат тие на подобро, со квалитетни кадри, кадри кои што најпрофесионално ќе се занимаваат со проблематиката која што ќе им биде доверена во Министерството за внатрешни работи, кадри кои што ќе остават впечаток на доверба во јавноста, во македонската јавност, воопшто заради тоа што токму тој податок во кој што денес го спомнува господин Чавков дека нема доверба во институциите, зашто најодговорно тврдам дека најголемата одговорност лежи токму во ВМРО да помене во неговите функционери кои што раководеле со овој дел, ние преку заемната контрола, во која што нема да можеме да едниот или другиот политички субјект инсталира партиски политики внатре во Министерство за внатрешни работи, ние ќе можеме да започнеме кон враќањето на довербата во оваа институција. Како соработувате со Чавков? Ние соработуваме врз основа на ингеренциите кои што ни се дадени во законот за измени на влада и за сите прашања кои што се од интерес и на Министерството за внатрешни работи и на воопшто на Република Македонија.
Јас сум подготвен да соработувам и ќе соработувам и понатаму, се со цел да успееме да ги оствариме целите за кои што е постигнат овој договор, а со тој да го реализираме договорот. Меѓутоа исто така, не смееме да дозволиме да има било каква блокада која што ќе ја трпи институцијата, дали се однесува тоа во Министерство за внатрешни работи или во другите министерство страна на ВМРО ДПМН, на дополнителен заменик министер или на било кој друг дополнителен заменик министер кој што ја има улогата која што е предвидена во измени дополнување на законот. Ве нарече господин Чавков денеска технички министер, ви смета тоа? Видете, господин Чавков ги следи политиките кои што ги кажува ВМРО ДПМН, тоа е вокабуларот со кој што тие настапуваат. Ако Груевски е технички премиер на оваа влада, тогаш јас сум технички министер, ние имаме исти легитимитет добиен од собранието на Република Македонија, а надлежностите кои што произлегуваат од законите се точно и стрикно дефинирани. Се уште останува дилема она ваша одлука од земање по враќање на надлежностите и се и актуализира денеска и вашиот заменик, кој што вели дека не била само така од технички аспект, туку дека бил еден многу суштински потек кој што довел до правна несигурност и дека практично за тие 24 часа сте ги довеле во прашање секојдневните активности во регионалните одделенија на МВР. Прво, тоа не е точно и е целосна манипулација со македонската јавност. Навистина, при превземањето на Министерство за внатрешни работи, не само од мене, од било кој, а што ќе дојде во тоа Министерство, како домаќин во куќата влегуваш за да видите што имате, кои се овластувањата, тие се изворни овластувања на Министерот за внатрешни работи. И јас морам да согледам кои се тие овластувања, кои што се пренесени, и според направените анализи, да дадам дел од овластувањата. И тие две одлуки кои што беа донесени се во таа функција. Ниту е направена штета на Министерството за внатрешни работи, ниту Министерството било доведено во хаос, како што се спинуваше во медиумите во тој момент, или како што еве и сега се кажува, заради тоа што... Едно е кога, како што велите, спинуваат одредени медиуми, друго е кога веќе ние, денеска, значи денеска веќе ние имаме отворена конфронтација на министерот и заменикот министер. Видете, тоа... Како ќе функционира МВР ако вие така преку медиумите секојдневно си се еве да кажам надпреварувате кој на повеќе медиуми ќе излезе и кој повеќе отровни стрели ќе истрела кон другиот. Јас сакам да зборуваме со аргументи и мојата намера не е да излезам на што е можно повеќе медиуми, ниту да креирам ситуација на тензија, и тоа е факт, и тоа е така во Министерство за внатрешни работи. Да се вратиме на одлуката. Одлуката која што беше донесена, е донесена исклучиво со таа цел, исправна одлука, и одлука која што не го загрози функционирането на Министерство за внатрешни работи во ниту еден момент, заради тоа што токму управните органи на Министерство за внатрешни работи, употребата на печатите, штембилите и така натаму, можеше односно да се употребуваат, и тоа беа двете одлуки кои што беа донесени истиот ден. Веќе од наредниот ден, преку анализи, се вратени дел од овластувањата на луѓето кои што постапуваат. Така да, во тој дел немаме проблем во функционирањето. Кои надлежности на директорите за јавна безбедност и на ДБК ги задржавте за себе? Па има повеќе надлежности кои што се вратени, или најголемиот дел од надлежностите кои што се вратени, се анализираат уште некои состојби кои што имаме. Може да колку што дозволува законот и процедурите, да бидеме попрецизни, бидејќи тоа се уште предизвикува фама во јавност. Нема потреба да предизвикува фама во јавност, а јавността треба да биде спокојна во тој дел, заради тоа што со таа одлука која што е донесена во тој момент и преку враќањето на овластувањата, апсолутно не е нарушен ниту еден систем. Во било кој момент, било кој раководител на сектор во Министерство за внатрешни работи, ако требало да донесе било каква одлука, јас сум тука, можеше да биде образложена и да била донесена таа одлука. Тие неколку часа што биле овластувањата кај мене не предизвика апсолутно никаква штета. Каква е ситуацијата имаме, сега што им имате земено на двајцата директори од надлежности? Има многу овластувања кои што се земени и кои што се вратени кај надлежностите. Постојат, реков, уште мал број на овластувања кои што стојат кај мене, правиме
анализи како ќе постапуваме во на тамошниот период. Меѓутоа, битно е дека Министерството за внатрешни работи функционира без никаков проблем. Ние имаме состојба, тоа сакав да го кажам. Имаме состојба во која што 13-14 месеци во Министерството за внатрешни работи не ни функционира АФИС системот. Не може да се изврши проверка на отисоците на популярните линии. Тоа се прави на мануелен начин, наместо тоа се прави така како што доликува на како што доликува на современиот свет. И замислете се, тоа не го загрозува системот во МВР, а одлуката за како се вика овластувањата го загрозува системот. Проблемот е во тоа што знаете дека како и на кој начин беа набавени тие АФИС системи, знаете дека има поведена кривична постапка која што трае, знаете дека тој АФИС систем во моментот не е платен и заради тоа што не е платен не може да функционира во Министерството за внатрешни работи. Тоа се информациите кои што ги добивам. И тука мора да наоѓеме заеднички решенија, наместо да излегуваме со информации кои што абсолютно не држат. Да, меѓутоа, кога ваш заменик, кога заменик во ресурот со кој што раководите ќе излезе и ќе каже дека одземањето на надлежностите на директорите за јавна безбедност и ДБК не е во функција на градење на внатрешната доверба во институцијата, а вие сте од друга страна тајновид во однос на тоа кои ингеренции сте им ги одзеле и што е она што се уште размислувате дали ќе им го вратите или нема да им го вратите, во јавноста сепак се остава едно чувство на несигурност, нејаснотија како тоа ќе функционира на ваков начин и со ваков сооднос меѓу двајцата клучни луѓе. Јас се тврдам дека институцијата функционира беспрекорно, ониту еден момент не е доведено во прашање функционирането на Министерството за внатрешни работи, а за сите активности кои што ги има Министерството, функционира најнормално и од тоа аспект нема место за грижа како било кој граѓани во Република Македонија. Влеговте во УБК? Се слуша уште? Влегов во УБК, разговарав со луѓето, со сите кои што се раководен тим во управата за безбедност и контраразузнавање, укажав на моите размисли, на приоритетите кои што ние ги имав, укажав на тоа дека сериозно е нарушен угледот и на УБК, преку тоа и на МВР и на Република Македонија, и тука мораме да бараме сериозно решение за да може да се стави тој целиот систем под контрол. Ако пак ве прашам со што го од што го развластевте директорот на УБК, нема да одговори. Директорот на управата. Кои надлежности му ги? Директорот на управата за безбедност и контраразузнавање го развластив со сите надлежности и веднаш по тоа се вратени надлежностите со кои што нормално ќе може да функционира управата за безбедност што и контраразузнавање. Значи, за што ќе треба да го праша Оливер Спасовски? За директорот и на управата за безбедност и контраразузнавање и на бирото за јавна безбедност ќе мора да ме информираат и да ме прашуваат за сите работи без разлика дали ги имаат овластувањата или ги нема, за да знаеме како и на кој начин функционира системот во државата и воопшто системот во МВР, што е случај сега во рамките на Министерството. Тука одиме со кратка пауза за реклами, а потоа се враќаме и со серија конкретни прашања околу тоа кои ќе бидат следните потези на Министерот за внатрешни работи, но и генерално за натамошниот тек на политичките преговори. Остане. Оливер Спасовски, Министер за внатрешни работи, е мој вечерачен гостин. Господин Спасовски, да продолжиме со приоритетите. Ако го гледаме она што е како приоритет поставено пред МВР, согласно приоритетите што ги утврди Европската комисија и извештајот на Прибе, најголем дел се токму во вашиот ресор. 8 приоритети од листата на Прибе, 7 од итните реформски приоритети на Европската комисија се однесуваат токму на реформите во УБК. Актуелниот директор излезе со еден концепт. Кој е вашата стратегија? Во кој правец ќе треба да се реформира УБК? Видете, еден од приоритетите е кој произлегува од извештајот за Прибе. Меѓутоа,
приоритети од делот на разговорите и од нормалното функционирање на Министерството за внатрешни работи се повеќе. Во делот на Управата за безбедност и контраразузнавање е многу значено од аспект на тоа што и се случи на Република Македонија. Од аспект на тоа, бидејќи се обелодени една афера на прислушување на голем број на граѓани на Република Македонија, прислушување кое што ги руши човековите права во државата, афера која што покажа дека се злоупотребува системот на државата во Република Македонија од секаков можен аспект, и токму во тој дел ние ќе мораме да направиме сериозна реформа со помош и на меѓународната заедница и со вклучување на многу луѓе, експерти, кои што ќе можат да дадат свој придонес во овој дел. Започнато е веќе... Еден од концептите што се предлага е тоа одвојување на таа опрема во некаков посебен центар и така... Значи, има повеќе... Меѓутоа, концепт кој што беше критикуван од дел и од поранешните заменици министри, затоа ве прашувам кој е концептот што вие го заговарате лично. Значи, има формирано комисија која што работи на оваа проблематика, која што ќе значи нудење на одредени решенија за токму реформа во Управата за безбедност и контраразузнавање. Реформа која што ќе има за цел директно да ја воспостави контролата не само на Управата за внатрешни работи, туку и на операторите кои што работат, и како и на кој начин да се лимитира, да се ограничи, да се контролира влезот во податоците кои што ги имаат телекомуникацијските оператори. Постојат, реков, размислувања кои што се дадени, концепт кој што беше представен, тоа е првичен концепт, и сега ќе се направи меѓуресорска комисија, заради тоа што ова не е прашање само кое што може да се разгледува од аспект на Министерството за внатрешни работи, на меѓуресорска комисија. Дадов задача вчера да вклучиме и експерти од научната, стручната јавност во Република Македонија, да разгледуваме разни концепти, има германски, има хрватски модели, постои исто така подготвеност и кај меѓународниот фактор кој што преку одредени проекти се вклучува и сака да помогне. Ке барате експертска помош преку твини проекти? Има експерт од Италија, Маурицио, кој што работи заедно со оваа група, и да преку една широка дебата во македонското општество дојдеме до едно решение кое што ќе значи во тој дел, значи, целосна контрола на овој систем и како и на кој начин да се стави точка на злоупотребата на системот, за да не ни се повтори ова што ни се повторуваше понатаму. Има ли законско решение или предлог закон до предраспуштањето на парламентот? Да. И во акцијскиот план, кој што е направен од страна на владата, во кој што учествува и политичките партии кои што учествуваат во договорот, е да направиме сериозни напори, тоа се работи и ќе се работи, значи, целиот овој процес да биде транспарентен и да имаме законско решение кое што ќе овозможи пред се ова што е моја цел, да направиме систем на контрола на целата ова постапка, на Управата за безбедност и контраразузнавање, на можностите за прислушување, а при тоа да нема никаква злоупотреба на овој систем и да не зависи системот од било кој што се наоѓа внатре во институцијата, туку напротив, да е диригиран од нормите и од процедурите. Најновиот случај со кој што се соочивте е така наречено се за фалсификување на личните карти. Сомнежите се дека колегите од Фокус поседуваат над 100, сомнежите се дека ги има повеќе од 30.000. До каде истрагате? Тоа е една афера која што се наговести уште од проектот Вистината за Македонија. Вие се сеќавате на разговорите во кои што се разговараше за лични карти, за злоупотреба на личните карти и така натаму. Таа афера
полека, но сигурно се разоткрива. Беше пријавено во Министерството за внатрешни работи за основано сумневање дека се работи за фалсификуване лични карти. Отворена е истрагата во делот за организиран криминал во рамките на Министерството за внатрешни работи. Веднаш е информиран јавниот обвинител, надлежниот јавен обвинител. Превземени се мерки во делот на вештачењата на личните карти кои што се доставени до Министерството за внатрешни работи, 105 на број кои што се предадени преку пријавата на записник како одземени предмети. Денеска е завршен првиот дел од вештачењето. Што покажа? Првиот дел од вештачењето кој што укажува на тоа за квалитетот на хартијата, за печатењето и така натаму, а се покажува дека е фалсификат. Направена е проверка дали постојат такви лица во Министерството за внатрешни работи кои што ги има и со овие фалсификат лични карти во евиденцијата. Да, утврдено е дека постојат. Овие лични карти се издавани за општините Штип, Куманово, Кичево, Гостивар и така натаму, и така натаму. Очекувам многу скоро да заврши истрагата, односно вештачењето и на другиот дел на анализи кои што треба да покажат за папиларните линии, ДНК анализата и така натаму, сето тоа што можеме да го направиме, да се преземат ни за други действија кои што ќе покажат во правец на расчистувањето на оваа афера. Тоа е многу, многу значено заради тоа што злоупотребата на овој систем во рамките на Министерството, злоупотребата од некој друг, од надвор и така натаму, поврзаноста, тоа све мора да добие светлина на денот, да се расчистат овие работи и на тој начин да и тој дел од довербата кај граѓаните се врати во институција. Уште една фрлена ракавица денеска од Чавков, токму околу ова прашање, вели, ако сака, Спасовски може да го расчисти случајот, бидејќи сите професионални кадри му стојат на располагање за 5 дена. Ако тоа не се случи, ќе остави голем сомнес за политиканство и непринципиелност во работењето. Видете, ако трнеме по принципот на ВМРО да помене како работи, расчистува афери, тоа е така. За 2-3 дена доаѓате, стоп, нема ништо, сомнително во оваа работа се е чисто или некој го направил и така натаму и така натаму. Како што впрочем се правеше за многу отворени афери во Република Македонија. Најважно е ние да имаме квалитетна истрага која што ќе се води според насоките и во страна на јавното обвинителство. Таа квалитетна истрага мора да ги ангажира сите луѓе внатре во Министерството и сите професионалци и сите оние кои што работат на овие случаи. Јас сум во постојан контакт и комуникација со нив, од една страна. Втора работа, сигурно е дека како дел од разговорите во материјалите од проектот Вистината за Македонија ќе се разгледува во специјалното обвинителство, или јас очекувам дека треба да се разгледува тоа и во специјалното јавно обвинителство, и преку квалитетна истрага на вистина да дојдеме до посакуваната цел, да се најде кој го злоупотребува системот, зошто тоа го прави, по чиј налог тоа прави, каде се злоупотребуваат и за кои цели овие лични карти или било што друго што се злоупотребува во овој систем. Важно е да имаме квалитет, не е важно да брзаме за ден, два или за 5 дена, како што ќе рече господин Чавков, да ја затвориме истрагата и да кажеме дека таму нема ништо. Туку напротив, да имаме квалитетна истрага која што ќе покаже и ќе даде резултати. Кога сме веќе кај личните карти, оно што беше специфично од бомбите, но и пред политичките бомби, оно што го посочувавте во предизборието, тоа беа така наречените гласачи од Пустец, а бомбите само ги дополнија сознанијата дека има по 50-60 луѓе во еден стан на кои што им се издавани регуларни лични карти. Од друга страна, имавме официјални изјави на представници на ДУИ, кои се дел од власта, кои обвинуваа дека дупли или лажни документи им се делат на граѓани од Пустец и на македонци од Албанија за гласање во Албанија. Дали во тој контекст, надвор од она што е истрага на специјалното јавно обвинителство, вие ќе преземете некаква истрага во однос на
овие сознанија на кои што предходно предупредувте како генерален секретар? Апсолутно да. Во рамките на Министерството за внатрешни работи ќе покренеме, прибираме одредени податци, ќе покренеме истрага во однос на тоа како и на кој начин се запишувани со место на живење во еден стан 20, 30, 50 лица или запишувани со место на живење кај собственици на куќи или станови кои што воопшто не знаат дека има запишано луѓе кај нив, тоа е исто така многу значено ако сакаме да имаме има истрага или ќе има список. Прибираме податоци, ќе има таква истрага, ќе направам се во тој дел да ги расчистиме тие позиции. Кој, како и зошто направил, ако направил, ако има злоупотреба и на тој систем, ние бевме сведоци сите и македонската јавност дека во еден стан беа запишувани по 40, по 50 луѓе. Тоа се случуваше и во Ресен, се случуваше и во некои други градови. Сведоци бевме дека се запишувани на адреси на зграда во Кисела вода, кај што нема таков спрат воопшто, не постои или таков влез во зграда и така натаму. Сите тие работи ќе мораме да ги расчистиме. Се со цел да ја постигнеме таа крајна цел, тоа значи да имаме фер и демократски изборен процес. Што е со сомнежите за Куманово? Ќе останат на сомнеж или имавте ли увид во документацијата, во плановите за акцијата? Дали нешто од тие сомнежи во меѓувреме откако сте во МВР се смени? Видете, една трагедија која што се случи на Македонија токму таа акција од Куманово. И постојат сериозни сомнежи од секој можен аспект што е тоа што е превземено или непревземено и зошто таа акција заврши така како што заврши со сериозни загуби на македонската полиција, во кој што навистина тие загуби и трагедија е само за не е само за државата, туку и за семејствата на овие луѓе, туку и оние кои што беа ранети и кои што учествува во целиот тој процес. Јас навистина не посакувам да останат никакви сомнежи во овој дел и делот аргументите ги согледуваме, ќе направам се во рамките на Министерството за внатрешни работи да имаме увид, истрага во овој дел, што е направено, за да можеме да посочиме на македонската јавност дали има одредени пропусти во делот на оваа акција. Една истрага веќе имаше. Истрага имаше која што се водеше предходно во Министерството за внатрешни работи, тоа е предадено на јавното обвинителство, веќе имаме покренато обвинителен акт таму, без разлика на тоа што е покренат тоа обвинителен акт кој што го водат обвинителите од јавното обвинителство во Република Македонија, кој што го води Марко Зврлески, ние, значи, јас ќе се заложам лично за да видиме што се е направено во рамките на оваа нова акција и ако можеме дополнително да дадеме помош, поддршка во целиот овој процес, бидејќи најдобро за Република Македонија и за МВР да се расчисти оваа работа, да се расчисти за семејствата и во името на оние луѓе кои што го положија својот живот за Македонија и оние кои што се повредени во целата оваа акција. Како со форматот 2+3, односно двајца министри и тројца заменици, ќе се гарантираат кредибилни избори? Кои се позициите на СДСМ околу едно од најгорливите преостанати прашања, а тоа се реформите во медиумите? По кратката пауза за реклами. Останете со нас. Олир Спасовски, министер за внатрешни работи, е мој вечерачен гостин во овој последен трет дел од вечерашната топ тема за актуелната политичка агента. Она што се уште е веројатно во тек во клубот на пратеници, господине Спасовски, се преговорите околу пакетот закони кои што треба да ја регулираат медиумската сфера. Со какви позиции настапува СДСМ? Позициите се утврдени во рамките на преговарачкиот тим. Тоа значи подобрување на регулацијата на медиумската сфера во Република Македонија со посебен акцент како да функционира македонската радио-телевизија како национален
радиодифузен сервис кој што го финансираат сите граѓани на Република Македонија и токму заради тоа тој не сме да се партизира и да биде гласило на политичка партија како што е денеска македонската радиотелевизија гласило на ВМРО-ДПМН, да сакаат сите граѓани да имаат желба и да се гордеат со својот национален сервис, да се регулираат и другите прашања кои што се отворени во овој дел во медиумите, исто така во соработка со Сдруженијето на новинарите, со новинарската фела во Република Македонија. Тие преговори траат во моментот и очекуваме дека наскоро би резултирале се со цел да се подобри оваа сфера. Преферирате само кадровски решенија или системски решенија кои би донеле долгорочна стабилност? Кадровските решенија не носат резултат во делот на само на сферата на медиумите. Треба системски решенија кои што ќе допринесат да овој дел од медиумите се регулира на начин кој што ќе овозможи да има слобода на медиумите, слобода на новинарите, слободата на говорот и така натаму. За ова ве прашав, бидејќи ако во оној транспарент на господинот Ван Хаут, зборот е збор, сите го препознаа ВМРО-ДПМНЕ и се однесуваше на нив во оној предходен период кога имавте блокади околу преговорите околу други прашања. Последната изјава на Ван Хаут треба да се изнајдат долгорешни решенија во МРТВ и во МИА, бидејќи промената на луѓето нема да промени ништо во медиумската сфера. Исто така, комерцијалните медиуми не смееме да ги ограничиме со забрана за реклами, затоа што е тоа така во целиот свет. Во оваа изјава некако се препознава дека е упатена кон СДСМ. Не знам зашто мислите дека упатена. Прво затоа што инсистирате директно на кадровски промени, затоа што директно инсистирате на забраната на реклами. Се препознавате вие во оваа изјава со вашите ставови или не? Апсолутно не, заради тоа што ние инсистираме за системско решение, кое што преку системски пат ќе дојде до промена на кадрите во македонската телевизија. Меѓутоа, не да бидат заменети кадрите, да стане директор или било кој сменет од ВМРО-ДПМНЕ и да дојде некој од Социјалдемократскиот сојуз. Туку да има систем врз основа на кој што ќе се избере раководниот кадар. А раководниот кадар ќе гарантира дека македонската радиотелевизија ќе биде сервис на сите граѓани на Република Македонија. Може ли за медиумите да се разговара и преговара без представниците на медиумите? Една од асоциациите на новинари ЗНМ минатата недела реагираше. Зутре е најавен и протест пред клубот на пратеници, затоа што и овој пакет закони остана во оној затворен, нетранспарентен формат на преговори во клубот на пратеници. Форматот за преговори е договорен, нели, со договорот од Пржино, со тие 4 политички партии кои што се вклучени во разговорите. Секако дека ставовите на медиумската фела во Република Македонија, на Сдруженијето на новинарите се многу значени. Тие треба да бидат, овие разговори и преговори треба да бидат транспарентни. На нас воопшто не ни пречи било кој да се вклучи, што ќе допринесе да се регулира системски. А каде пречката да се отворат овие преговори, бидејќи истото го предходно го изјави од ВМРО-ДПМНЕ? И дека и на нив не им смета разговорите да бидат транспарентни. А како мислите дека се да апсолутно ние сме отворени во делот на... Не реков дека се да само ги затвара, зашто никој не успеа да ги извлече овие преговори, така, особено за медиумите. Кога успеате како ќе ги отворите овие преговори? Овие преговори ги водат четирите политички партии со посредство на представникот од Брисел, на Европската Унија, кој што модерира со целиот овој процес, за нас не е спорно и викаме дека треба да биде транспарентен процесот на разговори и преку предлозите кои што ќе ги даваат новинарите во Република Македонија да може да дојдеме до системските решенија. Ако рокот е петок, кој што го посочи Ван Хаут за затварање на овој пакет кој што треба да број некаде 7 или 8 измени и дополнувања на закони, има време за било каква транспарентност, било каква дебата или се повторува сценаријето со јавниот обвинител? Ван Хаут си оди, се враќа од Брисел, носи напишан законски текст на кој што потоа се додаваат, одземаат амандмани од четирите партии и за ден-два има договор. Јас едно знам дека рокоите мораме да ги испочитуваме ако сакаме да го реализираме договорот
од пржино до крај. Но не на штета и на квалитет. Реализацијата на договорите, на договорот, ќе значи и остварувањето на целите за кои што се подпиша сите четири лидери на политичките партии. Се согласувам абсолютно со вас, тоа не смее да иде на штета на системските решенија. Посебно не на штета на системските решенија во регулација на медиумскиот простор. Битна е политичката волја. Дали имате политичка волја да седнете, да разговарате во делот на системските решенија и да се најдат најдобрите практики и решенија кои што ќе овозможат пред се слобода на медиумите. Тие да не бидат под притисок и да секој од медиумите може тоа што е позитивно да го представи на јавноста како позитивно и тоа што е негативно за било кој политички субјект, функционер во државата, да го представи на начин кој што ќе значи објективно информирање на македонската јавност. Со добра волја и верба, така пишува и во договорот од Пржино, дека треба да се спроведе се, меѓутоа до сега видовме дека се оди на туркање. Видете, еден... Освен изборот на јавен обвинител, враќање на опозицијата, со се друго апсолутно се доцни, вклучително еве и формирањето на анкетната. Видите, ако немаме ние таков систем како што го имаме во Република Македонија, немаше да дојде прво до разговори, преговори и до политичка криза во државата. Во една ваква политичка криза, во вакво едно конфронтирање во Република Македонија на политичките субјекти, случувањето на договорот и посветеноста во целосна реализација на овој договор ќе значи мирна разврска. Јас само знам дека Социјалдемократскиот сојуз сосема искрено, со најдобра намера, со добра волја, работи и ќе работи на постигнувањето на целите во овој договор, пред се сега и во делот на медиумската сфера, да најдеме системско решение кое што ќе гарантира департизација и слобода на медиумите. Тој формат, 2-3, двајца министри, тројца заменици, функционира веќе 14 дена. Предпоставам дека контактирате со колегите. Има резултати? Таа планирана противтежа? Видете, ако го поставиме прашањето дека 2+3, како вие што кажавте на почетокот и во најавата, ќе бидат гарант за сите наредни процеси, тоа не е така. Гарант за целиот овој процес на фери демократски избори се сите политички субјекти кои што ставија подпис на овој договор. И сите политички субјекти кои што учествуваат во разговорите, во договорите и во донесувањето на законските решенија. Ние сме застапени така најавивте. Ние ќе действуваме согласно моќта и согласно министрите кои што ги имаме, но ние сме влезени да влегуваме во владата и го правиме овој чекор за да бидеме гаранција дека ќе се осигураат сите предуслови за кредибилни фери демократски избори. Од таа изјава на вашиот лидер, пред собранието на Република Македонија, вие бевте зад него, произлегува и таа теза, односно и моето следно прашање. Како 2+3, 5 супермени, има и една жена, ќе го осигураат тоа што предходно го говоревте, таа демонтажа на груевизмот за која што предходно говоревте. Значи, сакам тука да ви кажам дека апсолутно тоа што го говоревме предходно, тоа е факт и сега и повторно ќе го повторам денеска. Дека влеговме во владата за да можеме да контролираме делот од ресорите и за да можеме да преку таа контрола дојдеме до изборен процес кој што ќе биде кредибилен. И тоа е факт. Погрешна ви е тезата, уште еднаш ви кажувам, ако мислите дека има 5 супермени во оваа влада кои што ќе ги завршат сите работи и да го демонтираме системот. Системот на груевизмот, мораме да го демонтираме сите заедно. И ние како политички партии, и вие како медиуми, и граѓаните, и невладиниот сектор, сите заеднички, заради тоа што узурпацијата на системот ни прави заедничка штета. Во однос на тоа како и на кој начин ќе се контролира овој систем, вие знаете пред се и од проектот Вистината за Македонија, и од новинарски истражувања, и од реакции на граѓаните, како и на кој начин се злоупотребуваше системот на државата во
рамки на, изборните процеси во политичките партии. Говоревме на почетокот за создавањето на партизацијата во рамките на, Министерството за внатрешни работи. Злоупотреба на ресурси, злоупотреба на човечки ресурси, работење исключиво во интерес на партијата на власт, без притоа да се покренуваат и превземаат одредени мерки и чекори кои што треба да бидат превземени за да се врати довербата кај граѓаните. Господине Спасо, вие пред изборите 2014 исто така говоревте со суперлативи за тогашните измени во изборното законодавство, за на денот на изборите да констатирате, а потоа сето тоа го образлагате и преку бомбите, дека во Македонија се се случила системска кражба. Значи, нешто што се подготвувало многу пред самиот ден на изборите. Самиот ден на изборите бил само финале, во кое што и покрај многуте наблюдувачи, многу работи поминале мазно, за да се констатира дека изборите поминале во генерално коректна атмосфера и така натаму. Од тука и тоа и прашањето како и на кој начин и со кои инструменти ќе се гарантира тој кредибилен процес, ако веќе го имаме зад себе искуството дека и најевропски напишаните закони може да не се спроведат во дел. Токму тука е проблемот. Ние можеме да направиме идеални законски решенија, ако тие законски решенија не бидат спроведени, и ако има насока од државната власт дека да, законот е едно, меѓутоа вие терете заради тоа што има некој да ве штити, доаѓа до сериозна злоупотреба на системот. И тоа практично што го говоревме ние, се покаже и на изборите и во 2014 година. Вие бевте сведоци, и не само за изборите 2014 година, туку и предходно, вие бевте сите сведоци како се злоупотребуваше системот на државната администрација во Република Македонија, со носење на одреден број на избирачи, пишување на список, кај предпоставените во министерствата, во управите, во јавните предпријатија и така натаму. Тоа вие сега бевте, може да го спречите. Вие бевте како и на кој начин се злоупотребуваше? Има проценки, да кажем, дека, има проценки дека ова предходно во списоците се всушност клучат од тој изборен инженеринг. Имате инструменти тоа сега да го спречите? Значи, еден од проблемите во изборниот процес е токму тој начин на притисок. Бидејќи ако вршен... бил, а вие тврдите дека бил и се користел, вие можеби ќе успеете да го спречите во МВР. А вие не се сеќавате на изјавите од административците како пишувале списоци по 20? Вие може ќе го спречите во МВР, но што е со другите ресурси? Значи, тоа го говорам. Злоупотреба на инвитрото оплодување, злоупотреба на секој сегмент од македонското општество во делот на една политичка гарнитура во Република Македонија представува проблем кој што не се решава со закон, бидејќи имате структура која штити поединци за да не постапуваат согласно со закон. И токму во тој дел, улогата на Министерството за труд и социјална политика, каде што знаете на каков начин беа злоупотребувани ранливите категории во Република Македонија. Начин на кој што беа одземани социјални помошти, други видови на постојана парична помош и така натаму. Па вие гледате денеска овие денови од изјавите кои што ги дават од Министерството за труд и социјална политика, на колку луѓе им се држат актите по жалба во ФИОКа за да не бидат решени, на тој начин да има притисок врз нив. Злоупотреба и така натаму во делот на Министерството за земјоделие. И затоа и сите тие работи кои што ги детектиравме, побаравме да влеземе во тие министерства, да контролираме и да на тој начин оневозможиме било каква или не може до крај да се оневозможи, да се сведе на минимум злоупотребата на системот во партиски политички цели. Она што Европската комисија ни го кажува постојано, па вие знаете за злоупотреба на финансиските средства во делот на одредени платења кои што беа исплата на субвенции непосредно пред изборите, исплата на некакви други додатоци и така натаму и така натаму. Вчера беше информирана македонската јавност дека
дополнителниот заменик министер во финансии не го дозволи задолжувањето на Република Македонија од 500 милиони евра туку на пола, се со цел да тие пари бидат искористени наменски за потребите на државата, меѓутоа не пари кои што ќе бидат или ќе има можност да бидат злоупотребени преку еден ваков начин на финансирање. И токму од таа аспект ние ќе мораме да во тој дел секој од политичките партии што презема оврски за фер, демократски, кредибилен изборен процес да си ги оствари, меѓу кои и Социјалдемократскиот сојуз, и на тој начин да воспоставиме една контрола во делот на злоупотребата на системот. Ако тоа се прави не само во овие две министерства, туку и во било кој од другите министерства, ќе мораме сериозно, енергично да реагираме и да ги оставиме граѓаните на Република Македонија да донесат вистинска одлука. Отворен конфликт временски спасов. Денеска пресконференција и контрапресконференција на министерот на заменик министерот за земјоделие и на министерот за земјоделство, би рекол веќе јавно препукување или критики од заменикот Чавков кон вас. Што очекувате, како ќе функционирате во следниот период? Видете, јас не очекувам дека наоѓање на било каква неправилност во било кој од министерства во Република Македонија, ако го соопштите на јавноста, некој ќе каже да, вистина, и ќе ќути без да се брани. Самото тоа што предизвикува такви тензични, конфликтни ситуации или одговори на одредени прашања кои што не може да бидат дадени како одговори, го отвара прашањето или и покажува на македонската јавност дека на вистина постои одредена работа. Ако предизвикува толку голема нервоза, процесот дека на огромен број на луѓе не им се решавани предметите по жалба, туку биле држани во фиока, тоа укажува дека некој тој систем го злоупотребува. Ако до вчера се тврдеше дека да, навремено ние ги сплаќаме субвенциите на земјоделците и така натаму, после денешниот прес на дополнителниот заменик министер во кој што се кажува, а после тоа беше потврдено и од министерот за земјоделие дека за 2015 година немаме исплатено ниту еден денар на субвенции, полека, но сигурно ќе се разголува тој систем кој што представува виртуелен свет во кој што се движи Никола Груевски во МРДАП. Ке има нова систематизација во МВР? Систематизацијата во МВР е донесена пред некое време. Непосредно пред да дојдам јас беа поделени решенијата во делот на ова систематизација. И апсолутно јас не ми е приоритет да правам нови систематизации и распоредување внатре во Министерството за внатрешни работи од тој аспект. Тоа беше неколку дена пред тоа донесена. И тоа ја разгледувам и ја анализирам во делот на одредени поставувања. Многу внимание предизвикавте со автомобилот. Со што се возите сега? И сега се возам со автомобил. Белото, а вниманието со автомобилот не го предизвикав јас. Туку беше нешто што беше представено во јавноста како некоја сензација. Иако тоа е автомобил, ист е автомобил на министерот Чавков, автомобил на министерот Јанкуловска, кои што биле предходно. Истите тие медиуми може сите тие прашања да ги отвора. Јас апсолутно не барам ништо, ниту барам било какви луксузи. Тоа беа работи кои што едноставно следуваат и се по закон врз основа на позицијата која што сум ја добил. Ја најсреќен ќе бидам ако можам да одам со мој автомобил и да ги вршиме сите работи, меѓутоа едноставно има некоја законска регулатива. Не би дозволуваат или... Не дозволуваат законските прописи во Република Македонија, не јас. Господине Спасовски, ви благодарам што вечерва бевте мој гости. Задоволствам беше. Почитувани, тоа беше министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Останете и натаму со програмите на Телма, а утре во Топ тема со вас е Александар Чомовски.